Директорите на штипските средни училишта, каде првиот уписен рок траеше два дена, задоволни од резултатите. Во Средното општинско училиште Гимназија Славчо Стојменски поднесени се 133 пријави, од кои најголем интерес има за општествено-хуманистичкиот смер. Според конкурсот, распишани беа места за 238 ученика. Во Државниот музички училишен центар Сергеј Михајлов поднесени се 38 пријави, и тоа 21 за музичар изведувач и 17 за музичар теоретичар. Тоа значи дека се потполнети повеќе од половина од местата распишани со конкурсот. Што се однесува до Средното општинско училиште Димитар Мирашчиев, попознато како текстилно училиште, од в.д. директорката Катица Костова дознаваме дека има поднесено 10 пријави од ученици кои со сигурност ќе бидат примени, но дека имале проблем со 16-тина ученици заинтересирани да се запишат во ова училиште. Имено тие со себе не носеле пријави кои задолжително треба да бидат од оние објавени од Министерството за образование и наука. Костова ги очекува нивните пријави во вториот уписен рок, но очекува и нови заинтересирани, конкретно доколку има некои кои се одбиени од училиштето што им било прв избор. Од средните општински училишта Јане Сандански и Коле Нехтенин конечни резултати ќе има во петок, бидејќи поради големиот интерес за првиот уписен рок за овие училишта одредени се четири дена.